Мислам дека собраниската агенда не дозволува било какво разгледување на нови предлози пред 25 декември, така да дополнително ќе се искористат овие денови за дополнителни консултации по однос на ова прашање. Меѓутоа, еве да одговорам и на прашањето кое што на албански го одговорив, дека не очекувам, барем според тоа што до денеска е разговарано, да има поширока реконструкција на влада, туку начално пополнување на испразнетите места после локалните избори.